Пожарникарите се во моментот во Струга засегнати со безбедноста нивна, здравието при работа, безбедност и здравје при работа, со минималните услови кои ги има за работа, кои што работодавецот е должен да ги исполни, значи прво немет колективно осигурување поради опасност и повреда на работно место. Второ, имаме проблем со исплата на празнични сати, што е со закон, 150 на 100. Имаме недостатоци во униформа, во опрема, со заштита и безбедност при работа. И ја како председател на синдикална организација, значи, зедовме иницијатива да побараме писмено до Општина Струга делот тие работи да ни се исполнат, значи, еден дел, најосновни дел баравме да се исполнат. Неколку пати пуштивме писмено барање преку синдикатот во Скопје до Општина Струга, не добивавме одговор никаков. После неколку обиди тие писмени барања, еднашка ни одобрија еден термин каде што дојде и председателот и секретарот на синдикатот во Скопје, независниот синдикат на пожарникарите, и остваривме таа средба и му и кажавме нашите барања кои се, значи немаме колективно осигурување од повреда на работно место, немаме, не се исплачаат празниците, не се исплачаат пресметката за платата, не е како што треба според законот, и уште од почеток ни беше кажано дека ние партиски идеме, дека некој нас ни тера да ги бараме овие работи, значи политички сме иделе. И се не знам дали е и поширокова јавност, дали знае противпожарната единица што значи и тие колку се нивните имоти безбедни од страна на пожари со ваква противпожарна единица и со вакви услови противпожарните единици што располагаат во Струга. Значи, тие беа барања, основни барања наши за заштита, пред се за заштита на пожарникарите при работа. Значи, еден пожарникар нема на ракфици, немат чизми за интервенција, немат униформа за интервенција. Ни се носат некои донации каде што сегде во Европа ги отфрлаат и заради да не се плаќа рециклирање ги носат кај нас како донација. Дали е таа атестирана? Дали некој се грижи за безбедноста на пожарникарите? И од сите тие работи потекна и дојдовме до ситуација каде што не знам од кои причини се носит решение за престанок на работа мене како председател на синдикална организација, а воедно и возач пожарникар во противпожарната единица, ми се носи решение за престанок на работа во рок од 2 месеци. Дали се причините политички, дали некој ме терал мене да ги барам, дали ја ги барам тие основните работи што стварно ни се сме засегнати. И дали е реално и е некоја правда, дали има правда да бараш нешто што ти следува, што е основно, а добиваш решение за престанок на работен однос. Ова не е проблем само на локалната самоуправа. Ова е проблем на ниво на република. Значи, како и локалната, така и централната власт. Значи, да не правиме муабет од локалната власт и опозиција во моментот. Опозиција во централната власт, значи. Моментална локална власт и опозиција во централната власт. Кои се причините, многу јасно се знаат во држава. Значи, синдикална организација. Дали работат синдикалната организација за заштита на правата на работниците, кај што имаме синдикати кои стварно работат за правата и заштита на работничките права, тие се изложени на овие исти притисоци. Значи, ги имаме и наназад во континуите, значи, години ги гледаме тие проблеми, а од друга страна имаме синдикати каде што наместо да работат за правата на работниците, значи, гледаме и со образование што се случуваше, гледаме со здравството што се случуваше. Контрасиндикати, контрапротести, контраштрајкувачи, и кој е интересот? Дали е на некого интерес да работи за правата на работниците, а од друга страна на некој друг му е интерес да работи за правата на синдикалната организација или на власт? Како би ја дефинирале социјалната правда и колку таа е застапена, односно задоволена за стружените во Струга? Социјалната правда не мислам дека е задоволена. Тешко дека е задоволена, не само во Струга.
него и пошироко во држава, ситуацијата е таа како што е. Ова е само едно, така речено, фотокопија од централната власт што се работат на локална власт. Го копират тоа што се работа таму, го копират и вам. Значи нема систем, нема правда. Не може во струга да се покрени нешто иницијатива, да речеме трудовиот инспекторат. Зошто трудовиот инспекторат еднашка не излезе на терен, друго е протестите во Проаква, каде што луѓето се жале и јавно беше тоа дека 7 месеци плата не зели. Или правата ние што ги бараме во пожарна, што трудовиот инспекторат е надлежен. Кај дирекцијата за заштита, генералниот инспектор на дирекцијата за заштита и спасување, да изврши контрола во противпожарните единици. Значи, некој недоволно се грижи за противпожарните единици. Најчувствителната гранка, а некој, значи, едноставно не се грижи за противпожарните единици. Не се грижи трудовиот инспектор. Значи, не за противпожарните, за правата на вратените. Тука е трудовиот инспектор, каде што треба да изврши контрола за трудот на работниците.